Stadion. Evo Goro Stojanovski, inspektor Tome, dobar den. Dobar den. Se sluša me dobro. Bi igrali vo živo prespav? Da li se igra prespav vo živo? Би играли во живо. Сега Коколанов спомна дека една од идеите е преспа во живо да се игра, како почетоците на ситкомот. Една епизода омаш да разчистим. Зашто да не? Знаеш како, тоа се вика без никаков проблем. Кога го имаш ликот во рака, тогаш немаш никаков проблем, може да се игра било каде, во било кое време. Горан Стојановски. Да. Нема Facebook, нема Viber. Нема кај да ти го пратам линкот од емисијата Фибер да имам, гледаш. Фибер имам, ама на Facebook, Instagram и такви работи не. Зошто? Зошто тој е отпор? Па, затоа old, што... Old fashion, како се вика тоа? Старомоден си или... Си има некоја непријатна ситуација? Не заради непријатни ситуации, туку некако самиот принцип на тоа мене не ми се допаѓа. Така да и не го користам. Најмногу ми е драго да можам да се слушнам како луѓето или во очи да се погледнам и тоа знам што се случува. Кај прочитав, шо правите, значи колку пари ќе дадете. Ти требаше ли подготовка за ова или се дружеш или со некој инспектор од УЕП или нема потреба за корупција во Македонија, сите се знаат, многу лесно е да го ги растат. Имав една интересна ситуација што ми беше како мала муза за инспекторот Томе. Тоа беше јас кога бев раководител на театарот една година, практично директор на Центарот за култура, се појави еден човек кој многу сличен на инспектор Томе со мусташничка и доаѓа и ми вика, таму треба вика еден шут да се прибере. Таму као ѓубре имало, ве тоа важи, нема проблем, ангажира комунална служба и рачувам дека е завршена работа. Другиот ден ми доаѓа и ми вика, останате, рече таму нешто, вика, белузла во дварот. Ај мајка се викам. Се договоривме веќе еднаш. После ми текна се реков, ој да не бара нешто, реков, а да не си расположен за една чорба. Уште че не реков, рече, ајде да ми на чорба. Лесно си помена со чорба. Тоа ме бара повеќе од ракија, со ракија може да... Да, не, да, ама знаеш како кој ќе те фати механизмот на корупцијата која ти станува сладко на душата дека можеш да земеш нешто што ви кажат вохри пешкеш, тогаш така. Да. Се зголемува потреба. Горан, кажи ми ги првите контакти. И да. Ти беше фикс Коколанов и Пеце треба да кажат за тоа. За преспав, за проект. Па, знаете како, че најуредно, најпрофесионално ме покани една аудиција неколку пати. Беше таа аудиција и после ми се јави и ми рекоа, треба да играш некој инспектор. И во првата сезона се сеќам, мислам дека беше уште на првото снимање, така, не знаевме како точно ќе биде ликот. Јас реков луѓе, јас сакам да пробам нешто, дали е тоа во ред, ми рекоа да, во ред е. И го пробав. И од сето тоа испадна нешто што на вистина, ево, луѓето го сака, сериозен придонес сака на целата преспав и преспав стана не само заради мене, туку заради целиот концепт и заради сите луѓе што играат во преспав, оно што преспав денес е. Ултимит диском, еден единствен. Не ти е проблем да ресенски да се изразва, затоа што многу ресенчани му дале поголем квалитет на Охрид, на Охриѓани, така зборат. Па не е никаков проблем, тоа во всушност не е чист ресенски, тоа е диалект на јазиците што се зборуваат овде во Долна Дебрца. Ама никогаш не знаеш, може да ето се преселил така во ресен и не може никако да се откине од она што му е органика. Така да... Доминанта нека. Интересно е со диалективе. Многу луѓе се чудат зашто толку многу диалекти. Зашто не збори никој преспански, а во преспав се случува. Тоа е она метафора што сакаме да ја постигнеме. Значи, како што преспав треба да е метафора за Македонија, така нам ни е целта да се слушнат низ преспав што повеќе диалекти од Македонија, затоа што веќе луѓето и почнаа да го перцепираат преспав така, дека не е тоа
пансион на брегот на Преспанското езеро, што зборува само за локални теми, напротив, зборува многу за Македонија и за тоа што се случува во... Така што сите тие дилеми, аха, од каде сега, не знам, Охридски зборува, а треба да зборува Ресенски, зашто нели живее во Ресен. А зошто, од кај па Тетовчанец подменува да. Два автобуси? Джепчисти, од кај да. Ти го прашат Улиев Штипјанец, отиде да глумиш там? Така што имавме и Кумановки, и Кумановец сега во, во ова сезона, така што нам токму тоа ни е целта да се, да биде Преспав Македонија во мало и да отсликува нешто што се случува во нашето општество македонско. Горан, чист воздух, највеќе сакаш, да. Ангажиран си во овие, борба за почиста животна средина, или Охрид нема проблем со тоа, со воздухот, или има со ѓубрето може би проблем? Охрид за сега нема никаков проблем со однос на воздухот, да, со ѓубре има малку повеќе проблем. И со дива градбите, добро, да. Значи, покрај толку корпи да нема свет да фрпиш ѓубренцето во една корпа, тоа малку ми е мене индикативно. Како да кажам? Прочитав, Мира Фурлан те натерала да бидеш глумец. Па, она, у стари, не ме надкрена некако. Нема некој кој не би сакал во тоа време која била млада, са, не сум ја видел сега. Па, се разбирам. Јас бев војник тогаш. Имаше доста представи во мојата касарна и рече, ти бе, дечко, си доста талентиран, но ти не пробаш. А никој од таков калибар на човек не ми рекол за талент. А она убава, млада, и не можеш да одбиеш, така? И почитувана се развида покрешта. Почитувана, да. И ми рече, може да пробаш. Јас ти поидов, си пробав и сега сум таму каде што сум. Охридски театар не си повеќе раководител, директор. Шо работи сега? Шо работи Охридскиот театар? И за нова година да ми кажеш како ти побина оваа некој впечаток? Шо ти остави најголем впечаток? Лош? Знаеш како, јас сум човек кој сака многу тимска и честна работа. Тоа ми се случува последниве 4 години со тимот на Преспав. И тоа е сериозно професионално. Она што мислам, што се случува сега во Охрид во однос на театарот, мислам дека би требало да има поголема активност, подобро одбирање на жанрови, да се прилагодат изборите на текстови на самата средина, како што е и приказната, нели? Така, направи нешто што ќе биде гледливо и што луѓето ќе го сакаат, а од друга страна да има и едукативна смисла. Така да, сепак, ние не сме некој Велеград, ние сме можда извикани заради тоа што сме туристичко место, но сепак, кога ќе заврши сезоната, остануваме сами на себе и тука треба малку посилен ангажман и помалку суета. Сепак, театарот е храм на уметноста, храм на човештвоста, на прошката. И така јас ето тоа го доживувам. Така да потребна е на поширока хумана димензија и апсолутна деполитизација. Горан Стојановски, инспектор Томе, благодарам. Благодарам, Горанчо. И благодарам и вас. Поздрав до Петја и до Кокаланов. Поздрав до тебе и поздрав до сите слушатели на вашите радио. Горан Стојановски, инспектор Томе, од Охрид, реклами, па се ракаме.